Постапувајќи според заклучоците од последната седница на Обштинскиот кризен штаб за засилена дезинфекција на објектите за колективно домување, Територијалната противпожарна единица Кочани деновиве изврши дезинфекција на сите згради во Централното градско подрачје, на атомските згради и на зградите кај автобуската станица. Со оваа акција се дезинфекцираат не само влезовите лифтовите, туку и скалите до најгорните катови. Според планот, дезинфекцијата на зградите ќе продолжи во наредниот период, а Кочанската противпожарна единица е подготвена да дезинфекцира и во поголемите капацитети, за што ќе чека на повиците од нивните собственици. Секојдневно мијење на улиците и местата за одлагање на отпад врши комуналното јавно предпријатие Водовод. Целта е со подобрување на јавната чистота да се предонесе во намалување на ширење на заразата.